Стабилен пазарот на недвижности во 2016 година. Зголемување на трансакциите е забележано во првиот квартал, додека благ пад во четвртиот квартал, информираше Агенцијата за катастар на недвижности. Истакнаа дека во моментов понудата на станови на пазарот ја задоволуваат побарувачката, има доволна залиха на станови. Според извештајот на извршени трансакции во последниот квартал од 2016, најмногу имало во општина Центар, а надвор од Скопје во Битола, и тоа 1359. Што се однесува до продажбите, во текот на целата 2016 година регистрирани се 16.667 продажби на недвижности со вкупен промет од околу 30 милиарди денари. Кај закупите, вкупниот број на регистрирани трансакции изнесува 8201, со вкупен промет од закупнини од околу 150 милиони денари. Просечната годишна цена за стан од 73 метри квадратни на ниво на Македонија изнесува 2.633.329 денари. Извештајот на Регистарот на цени и закупнини покажува раст од 0,61% на бројот на станови под хипотека. На ниво на цела држава од вкупно регистрираните станови, 9,89% се наоѓаат под хипотека. Анализата на катастарот покажува раст од 120 станови во градба во четвртиот во однос на третиот квартал минатата година. Во четвртиот квартал минатата година имало 2805 ново изградени непродадени станови, а во тек на градба 8452 стана на цела територија на државата. Продадени се 362 новоградби за 284 помалку споредено со третиот квартал.